Некогашното нервно одделение во Штип, во чии простории се сместени 40 ромски семејства, наскоро ќе нема станари. Сите ќе добијат типски куќи во реонот Света Недела. Проектот е завршен, се чекат само одлука на влада, согласноста е веќе испратена пред неполн месец. Веќе стапивме неколку пати досега со претставници од секретаријат во влада, штом ја добиеме согласноста дека земјиштето на кое што се практично предвидува да биде земјиште каде што ќе бидат поставени типските куќи е отстапено на општина Штип, веднаш распишуваме тендер кој што не е врзан со изборите, затоа што се тоа европски средства, и ќе се практично избере економски оператор кој што ќе ги изработи и ќе ги постави тие типски куќи, и дел од жителите на овој потек кои што времено се сместени овде ќе бидат дислоцирани на таа локација. Но Ако се биде во ред, без никакви евентуални административни пречки, до крајот на годината семејствата ќе бидат дислоцирани. Во текот на оваа година овој проект мора да биде завршен. Комплет. За да можеме да го реализираме булеварот Партизанска. Паралелно со изградбата на булеварот Партизанска треба да бидат поставени типските куќи. Добро, а што е со парцелите кои што ќе бидат ослободени од некогашното нервно одделение? Дали како градежно земјиште ќе биде дадено на јавна аукција, на продажба, или општината има нешто друго во план? Апсолутно можност за урбанизација, за модернизирање, за развој перспективен на општина Штип, за дополнителен приход, само така може да се генерира развој во нашиот град.